За невработените лица од општина Кочани кои редовно се евидентирани и активно бараат работа, во тек е огласот за самовработување со поднесување програма за финансиска поддршка. Значи, врз основа на оперативниот план на Владата на Република Македонија за активни мерки и политики за вработување, во тек е огласот за програмата за самовработување со неповратни средства како поддршка за отварање на сопствен бизнис, кој е отворен до 10 март 2015 година. Па затоа ги повикуваме и охрабруваме сите невработени активни баратели на работа кои имаат идеја за отварање на сопствен бизнис да аплицираат на огласот во Центарот за вработување. Значи, за сите оние кои успешно ќе ги поминат сите чекори на програмата за самовработување, финансиската поддршка се состои во износ од 185.000 за 900 фирми на ниво на Република Македонија. Исто така, финансиска поддршка за 60 фирми кои ќе презентираат одржлив бизнис план, кој ќе укажува на потребата за успешно функционирање на бизнисот, ќе им овозможи дополнително вработување со дополнителна финансиска поддршка од 92.000 денари. Исто така ќе се овозможи финансиска поддршка од 257.000 денари за 32 фирми кои ќе презентираат иновативни бизнис планови, а врз основа на критериумите за евалуација ќе бидат оценети како бизниси со најголем потенцијален раст. Па за подетални информации ги поканувам сите невработени лица да дојдат во центарот, каде ќе им се објаснат сите чекори на програмата, а исто така и да ја посетат специјалната веб страна за програмата за самовработување, самовработување.мк. Да. Да ни кажете колку потенцијални кандидати од Кочани би можеле да добијат проекти од оваа програма? Па, врз основа на клучевите за распределување на овие кандидати на ниво на Република Македонија, во Кочани се очекува во двата циклуса, во првиот и во вториот циклус, да бидат вработени околу триесетина. Поволностите што ги дава програмата за самовработување се повеќе од позитивни, а во Центарот за вработување во Кочани се надеваат на зголемен интерес од страна на невработените лица кои се евидентирани во центарот.